Македонија е окупирана од ненародна власт, власт која што го слуша странскиот фактор, странските агенди и остваруваат нивни геополитички, геостратешки интереси од регионален аспект, значи балкански аспект. Овој премиер, овој председател на собрание, овие пратеници, овие министри се дрзнаат да стават крај на македонското прашање со тоа што сакаат практично да го делегитимираат македонскиот народ од собствениот идентитет. Добив некои информации дека денеска во Гевгелија нема да има протестен марш од страна на Мицковски и неговите, мислам на раководството на ВМРО-ДПМНЕ. Меѓутоа знам, еве од прва рака информација друга, дека завчера вечер беа во Гевгелија, комплетното раководство на ВМРО-ДПМНЕ. И таму е разговарано во насока зашто ВМРО-ДПМНЕ не го напушта собранието, собраниските комисии и зашто како партија не се приклучат на улица со народот и да бидат дел од протестите против ова антинародна власт. Одговорот е дека ВМРО-ДПМНЕ има стратегија, меѓутоа таа стратегија не останува ништо, затоа што видовме на кој начин 8, 10, 15, колку пратеници му требат на заедно во собранието, толку пратеници ќе сменат страната. Да не водат јалови расправи. Македонскиот народ го поништи тој нивни преспански договор или спогодба или не знам што е повеќе, не важи тоа. Да, со референдум. Осо референдумот веќе македонскиот народ поништи, нема таква спогодба, не постои. И затоа сега се собираме овде каде им кажеме, да им го кажеме тоа на претениците, дека они може да решаваат во нивно име, но не испротив волјата на народ. Волјата на народ, како суверен на оваа држава, е неприкосновена, мора да се почитува. Вие сте народот кој ќе одлучи да таа хунта излезе надвор, да се избркаат сите тие предавници и народот да си ја земе власта во своја раце. Затоа што народот ги бирал и народот ќе се избере. Овде остануваме, не си одиме. Тие што се најхрабрите, има план, ќе ноќеваме тука кај што стоите вие, бидејќи ни го затворија просторот, ќе направиме и шатори. Нема да се одиме. Ги повикувам, го повикувам народот македонски и сите тие што се чувствуваат како македонци, да ни се придружат, да бидеме во што поголем број и да урнеме оваа хунта. Нека знае Зоран Заев, нека знае и Оливер, нема да не спречат во нашите намери. Овде во македонското собрание со својот криминален ум да ја продаваат и уништуваат нашата земја. Со кое право? За да си ги измијат рацете, распишаа референдум за тоа. Но не... И му кажавме уа! И му кажавме дека срамната преспанска спогодба повеќе не постои. Народот ја поништи на 30 септември. Не постои! Мене ми е мило што го гледам денеска овде, затоа што ќе имам таа чест заедно со сите вас, таки запалам законот за употреба на јазиците. Договорот со Бугарија и договорот од Преспа. Секоја акција против хунтата е добродојдена.
Организирайте се независно едни од други, во мали групи, во тројки, сами. Бидете креативни. Се што може да попречи хунтата е добро. Дали е тоа издишана гума на слуга на хунтата или е блокиран автопат или аеродром. Се е добро дојдено. Нема мали и големи акции. Сите ние сме заедно во ова и се е една голема акција. Не чекајте партиски лидери. Не ви требаме ние. Природните лидери сами ќе произникнат од вас. По делата ќе ги познаете и ќе им верувате. Вашиот инстинкт е непогрешив. Битна е целта, целта една. Падјање на хунтата и граѓанско опсење на Зоран Заев. И на секој кој ќе се обеди да го попречи народот во ова. Од 27 април, по нелегалниот избор на Талат Џафери и пењето на албанска химна. Парламентарниот состав не го признаваме. И консеквентно сите негови одлуки ги сметаме за неважички. Секој пратеник во парламентот по 27 април навака го сметаме за соработник на хунтата. Да престане да плаќа паркинг и зонско паркирање. Да престане да плаќа градски превоз. Да престане да плаќа прекршечни казни. Да престане да се одзива на судски покани. Да престане да работи со фискални каси и да работи во кеш. Да има јасна цел. Оставка на хунтата и нови предвремени избори во кои СДСМ нема да учествува. Бидејќи народот, ние, носителот на сувереността на Република Македонија, наредуваме. СДСМ е предавничка партија и као таква ја забрануваме. Разбирам, сите ние ќе имаме притисоци, ќе имаме закани, меѓутоа почитувани присутни, подсетете се, не им било лесно и на нашите предци. Може ли Христо Татарчев да си ужива во својот докторски живот и во својот докторски статус и да не се нафати да биде председател на ВМРО? Може ли Биту Гуни да не оди на Мечки Камен? Коце Делчев можел да се биде само учител, да не биде револуционер? Стотина илјади македонци може ли да се седат дома, да не одат по планините да се борат? Меѓутоа, ако беше така, ќе ја немаше Македонија! Што денес ве подигна да дојдете на ова место? Тоа се предавствата на политичарите од било која партија кои 28 години вршат криминал врз Македонија и македонскиот народ, подчинувајќи го по други држави и народи. Затоа првата порака е тоа сите политичари за овие 28 години. Вие немате мандат да ја прекрстувате Македонија. Вие немате последиците во иднина, ќе падна на ваш грб. Немој да се оправдувате во иднина кога ќе ви тропнеме на врата, дека не сте знаеле или сте биле уценувани. А зашто сте уценувани? Зато што сте дозволиле да ве уценат поради вашите криминали. Но македонскиот народ не е должен поради вашата алчност да пати, да биде понижуван и навредуван. Ние знаеме дека името на нашата татковина Македонија е и библиско, и историско. И знаеме дека на својот крп имаме голем товар додека го носиме тоа име. И затоа сакаат да го променат тоа име. Не е во овој момент важна Европска Унија или НАТО, што со сила презема власт. А вие тоа го направивте. Кога тогаш ќе му ја изгорат раката, запомнете го ова. Вие и во вашето срце ги носите срамотна одмазда. Наместо љубов, со страф и со сила владеете. Тоа е само реперни показател на овие полиција што се тука. Дека вие се плашите од македонскиот народ. Ако не се плашевте, овие полицајци сега ќе беат дома. Дома е репер... Запрашам и председателот на Република Македонија, професорот Ѓорге Иванов. Што е тоа, председателе, што ве спречува да го направите? Што треба да го направите и по устав, и по закон. Дали заборавивте, Ѓорге Иванов,
дека вие сте впрочем председател на Македонија, а не на партиски заштитник. Денеска внатре во собранието има седница, втора фаза на уставните промени. Собрани се пратениците да го продолжат процесот на предавство. Тука надвор е соберен македонскиот народ, кој што се противи на промената на уставот, односно промената и бришењето на македонското име и македонскиот идентитет. Овој народ на 30 септември на референдумот кажа дека не сака да има промена на уставот, дека не сака да биде избришен и се спротивстави јавно, јасно и гласно. Меѓутоа внатре се уште продолжува да ја вршат денационализацијата, бришењето на народ, бришењето на нацијата, бришењето на уставот. Погледайте само колку полиција има. Снимете полиција. Позади има кордони, има транспортери, има голема сила ангажирано да го заштити овој ненароден поредок. Внатре во парламентот седат криминалци, внатре седат луѓе од закана, од кривични пријави, затварани луѓе. Луѓе кои што беа во притвор и пуштени за да го менуваат устав. Тоа не е прифатливо. Затоа овој народ тука, овој народ се бори да им укаже да се освеста Бришковски е соучесник во ова што се случува во собранијата. Молче, молче ли соучесник на Хандо Хелсинки му вети дека нема да пречи на реализацијата на Бришковскиот договор. А Бришковскиот договор е промена на уставното име, односно преименување на Македонија во Северна Македонија. Значи, ако не му пречиш како партија, опозицијска на тој договор, ако не му пречиш како ВМРО на тој договор, јас не гледам причина ВМРО да постои. И ми се чини дека ВМРО, овој народ што е рекал, што е останат, и овој има доволно народ, со оглед на тоа дека два дена во Скопје пред митингот, полицијата ноќе меѓу 2,5 часот и 5 часот се мене, упаѓаше по домовите на луѓе што протестирале и се закануваше со приведување. Денеска има непримерна сила која што е поставена против народ. Ова покажува дека хунтата се плаши од народот. Е одродена од народот, не е со народот, ами е против него. Ова не е демократија. Ова заликува на африканска држава. Ние мора тоа да го смениме. Нема друго шанса.